Во пресрет на Етно вешта жена и вешто дете во Тетово, би сакале да ги информираме госпоѓите од Тетово и Тетовско за нашиот настан кој што ќе се одржи на 28 ноември од 18 часот во ресторанот Арена, каде што и моментално се наоѓаме, во еден прекрасен амбиент. Имаме две задачи кои се многу важни. Едната задача е да се задржи традицијата во однос на храната, традиционалните. Другата задача е да ги анимираме дечињата од четврто и пето оделение, да сепак семејството, родителите се едно богатство кое што секој треба на еден начин да го сочува. Оваа вторава задача што е поврзана со неколку работи, а тоа е, едната е децата да ги оддалечиме од мобилните телефони, да ги оддалечиме од тој виртуелен свет, да ги составиме со дечињата од иста возраст од 10 града од Македонија, каде што Етно вешта жена и вешто дете се организира. Воедно, вештите жени од Тетово ќе приготвуваат храна, која што ќе се продава на присутните. Средствата се наменети хуманитарно за дечињата кои ќе учествуваат, да се организира еднодневен излет, каде што ќе се соберат децата од цела Македонија и оние писма кои меѓусебно ќе си ги разменуваат, на лице место да можат да се видат. И втората е за децата со посебни потреби, значи средствата за организирање на Нова година, затоа што според нашето видување дека во текот на една година не е само 3 декември денот за деца со посебни потреби, каде што се дава голем акцент, ние го правиме другиот дел, кога пред Нова година дечињата ќе подаруваат на сите оние кои што во тој период 30, 31 или 29, ќе видиме кој ден ќе биде одреден во декември, ќе шетаат дотерани како дедомразовци, како принцези и ќе делат на сите граѓани во Тетово. Јас сум Митана Петровска, како што ме најави Жана, вешта жена, три пати натпреварувачка, победничка на Тетово 2014, победничка и на републичката манифестација, и сега токму мене ми се падна таа чест да на лице место на Етно вешта жена презентирам некои мои декорации, нека биде тајна со што ќе се представам, би сакала на лице место да ги покажам моите вештини што навистина ги поседувам. Планини беа од основното училиште Братство и Лирија, а годинава ќе не придружуваат учениците од основното училиште Кикиш и основното училиште Гоце Делчев. Јас се викам Нела Димиќ, и се такмичам од малава и многу сакам, зашто тоа многу ми иде и ме усреќува. Па затоа и се пријавив и порано и од моите 4 години баба ми исто се такмичеше и јас ја представував нејзината маса, мојата балерина, и јас тогаш изиграв како балерина пред неа. Многу беше убаво минатата година и затоа сакам, се надевам дека и после ова ќе има и уште.